реализацијата на оваа мерка ќе оди преку измена на Законот за земјоделство и рурален развој. Во владата има консензус за реализација на оваа мерка, затоа што оваа мерка е предвидена и во програмата на владата. Во буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство има пари за поддршка за набавка на горево за земјоделска механизација и владата оваа мерка ќе ја реализира следната 2018 година.